По надворешната и внатрешната конструкција на киносалата во Делчево ќе добие сосема нов лик. Преку програмата од Министерството за култура на Република Македонија за 2016 година, Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров, во чија што сопственост е зградата, го доби проектот комплетна внатрешна реконструкција на киносалата. Сала во која освен презентации на филмови од богатата македонска и светска кинематографија, се користи и за одржување на други културни настани, театарски претстави, семинари, предавања, концерти и манифестации. Значи, предвидено е во 2016 година, до крајот на 2016 година, значи, комплетно да се направи целосна внатрешна реконструкција на киносалата, со тоа, значи, би добиле еден простор каде што можеме да ја збогатиме културната понуда и со тоа да добиеме еден репрезентативен објект. Ќе биде реконструирана сцената, потоа партерните делови, седиштата комплетно ќе бидат променети и, значи, целокупно поткровната конструкција на киносалата. Вкупната вредност на проектот што Центарот за култура го доби преку Министерството за култура изнесува 3 милиони и 600 илјади денари. Се работи за средства кои што до крајот на 2016 година, после распишувањето на тендерот и избирањето на фирмата, комплетно целиот внатрешен интериер ќе биде реконструиран. Надворешниот лик на зградата на киносалата во Делчево беше обновен во 2014 година, каде исто така со средства од Министерството за култура беше поставена нова фасада и санирана кровната конструкција.